Добар ден и убав ден, почитувани наши гледачи на Канал 5 телевизија и нашата емисија Гответе со Дракче. И денеска сме расположени и денеска ќе ви подготвиме еден убав оброк или убав специјалитет на кој што на многумина можеби им е омилен. Затоа вешто нашата гостинка ќе го прави, а вие вешто следете за да не пропуштите постапката на работа, а потоа да си кажете охо, колку беше убаво. Знам дека и денешниот специјалитет ќе ви се допадне. Да си ги поздравиме нашите гледачи ширум светот и нашите гледачи во нашата ни убава Македонија и да ги погледнеме производите од Пека Беско. Да си го поздравиме Пека Беско. Многу пати кажувам, доколку сакате да одберете вистинско сувомесното, одберете ги Пека Беско и нема да погрешите. Значи, поздрав до нашите пријатели од Пека Беско, на кои што ние им посакуваме успешна работа и многу берикет. Знам дека сега се прашувате кој ќе биде мојата гостинка за денеска, но јас морам да ви кажам дека јас и Маја сме долги години пријателки на Фејсбук, повеќе од 10 години, но денеска за прв пат е нашата средба во живо, на која што јас многу се радувам. Не спои цвеќето, не спои позитивната енергија, рачните изработки и многу љубов. И значи, навистина ми е мило да кажам девојче од Гостивар, добре ми дојде Маја Јандриевска. Добре ми дојде. Добро те најдов. Како си ми ти? Одлично. Сега кога те видов и во живо, ми е што конечно се зближивме да бидеме заедно. Да бидеме заедно и да работиме заедно. И да им покажеме на гледачите колку една жена може да постигне се што ќе замисли во животот. Како велат, жената е животинче кој што го бидува за се. За се. Буквално за се. Така, да. шегобино да го кажеме сето тоа. Повели од оваа страна. Јас само пред да почнеме, ова е едно мало внимание лично за тебе. Па како ми одговара денеска? Баба Биберче со лажичката, зелено со зелено. Да ти ја краси кујната дома или тука, бидејќи знам дека сакаш и да готвиш, дека си љубители на кујната, така да ете едно мало внимание од мене. Благодарам од се срце, повели од оваа страна. Јас сега тука некаде ќе ја поставам за да не краси. Ете така. Одлучи да ни направиш гибаница. Да, денес ќе готвиме гибаница, која е по мене најбрзата варијанта кога не знаеме што да подготвиме нели дома. И кога во недела дуќаните се затворени. Се затворени, а имаме резерва пакување кори за пита по дома секако, или кога немаме време да месиме. Ја имам правено во многу варијанти, значи од сладка, зденка маслинка, мелено месо, како бурек, сини Филип многу ја сака. Така да, денес ќе подготвиме со сирење, па ќе оставиме на гледачите и они да пробаат да ја направат, за да видат колку е вкусна и убава. Повели, тебе ти доделувам работната задача, а јас ќе прашувам и ќе асистирам. Се што ти е потребно, ќе ме побараш за да го имаш на дофат. Си ги отвориме прво убави корите. Се свежи кори, убави кори. Рече самата брзаше да го изрендаш, велам чекај Маја да видат колку ти брзо работиш и во програма. Јас практикувам прво да ми е се подготвено, кога ќе почнам да работам веќе да ми е се при рака. Да биде се при рака. Во еден сат ќе искршиме 3 до 4 јајца, зависи од големината на плехчето, нели? И од семејството. И од семејството. Ако е дупла, 2 тепци ќе треба. Така е, ние сме дома петорица, така да сте здрави и живи, тоа е многу битно. Сите нека ги служи само здравје. Без здравје немаме ништо. Ништо, ете така. Умешно, браво. Јас ќе го повлечам ова, а ти можеш да си земеш што тебе ти е потребно. Сега прво ќе ги изматкаме јајцата. Не многу, чисто колку да се соединат. Кажа дека сакаш со вилушка, не сакаш мателка, миксери, ништо, сакаш да видите така обично, домаќински, што ни е при рака. Точно. Јас маталка, искрено да ти кажам, користам само кога треба брашно да сипам во нешто, па да го соединам, не ми остануваат груткички. Навистина е убаво. Јас во јајцата сега додаваме околу 100 мл јогурт, може и пресно млеко, значи не менува. Тоа го користиме како смеса за полевање, за да можат корите убаво да се врзат. И врзуваат и се надкренуваат, како велиме, да бидат убави, сочни. Добро.
Од каде љубовта кон готвењето? Кој те научи да готвиш? Мама или свекрвата? Сум впивала од секаде каде што секој нели што нешто убаво готви. А инаку кога се омажив, па долго време после, нели откако се омажив, знаев на мама да изјавам: мамо, како да направам сега мусака или како да направам кумпир манџа, затоа што секој едно младо девојче, нели, кога ќе каже родителиве обично зборуваат: земи почни нешто да се учиш, веќе си 20 и кусур години. Меѓутоа немаме интерес додека не усетиме дека навистина требало нешто да научиме. Ама во секој дом и различни се и вкусовите и јадењата, обичаите, секој место. Традиционално семејство, така да секогаш тие готвени јадења, домашната кујна наша традиционална си е Сакаш да додадеш газирана вода? Да. Газираната вода исто 100-150 милилитри и ќе ни биде доволно. Добро. Ќе ја повлечам за да не ти пречи. И додаваме едно пакетче пециво. Прашак за пециво, за да убаво ни биде надигната и сочна гибаницата. Да. Добро. И тоа го завршивме. И измешкаме повторно да се соедини пецивото со останатата смеса. И веќе после почнуваме да ги редиме корите. Да. Ги практикуваш гужвана, виткана, секаква, нели? Гужвана, затоа што различно, секој различно си ја прави. Убава е и виткана, меѓутоа гужвана децава многу ми ја сакаат, затоа што кога ќе изгужваш кората, овој сос ќе стигне секаде. Да, сосот и доаѓа. Буквално каде и да ја пресечеш питата, после имаме фил. Изгледа убаво. Така. Да. Добро. Еве, сега јас ова ќе го повлечам за да ти биде. Дали додаваш масло во оваа смеса? Може да се додаде, а и не мора. Малку, може и одозгора и може да се додаде, да. Така, јас додавам помалку за да кога ги прскам корите внатре да не ги мислам. Да. Ете, ајде уште малку. Да не штедиме. Добро. Нема штедење. Јас дома викам така татко ми, тоа ми е школа од татко ми. Подобро е да остане отколку да нема. Отколку да не стигне, па да остане некој ненајаден. Ова сега веќе нема да ни треба, ќе ни треба лажицата. Ете, така. Одлично. И сега првата кора обично ја делам на половина, затоа што долните кори, нели? Они сами некако така се пакувани да може да бидат интересни. Добро. За потоа на крајот горе овие кори ќе ја преклопат целата пита. Да биде. Сега го гледаме твојот рецепт. Да. Ова е мојата најбрза варијанта на готвење на пита и обично некаде за половина час веќе е на маса. Ајде сега да им кажеме на гледачите што учеше Маја, а не е готвач. Значи не е готвач, готвач не, прва љубов ми беше како на секое девојче да бидам наставничка. Нели? Додека не почнав да учам биологија, нели 7, 8, 6 оделение. Тука веќе се јави љубовта кон медицината, кон природата. Завршив средно медицинско училиште. И помагањето на луѓето, да, како една мисија. Тоа посебно. Тоа е првата и основна мисија во медицината, љубовта да се помогне на другите, на болните, на немокините. Завршив средно медицинско. Имам долго работно искуство позади себе и богато, морам да кажам. Но медицинските сестри се едни од тие кои што најмногу се потребни. Најмногу се потребни, така е. Добро. Сега го посипуваш со сирење. Да. Јас се надевам нема да ми замерат гледачите, пошто чисти раци, ти го рендаше сиренцето. Најслободно се чувствувам кога работам со раце. Ако и дома работиме со раце, јас многу пати велам, ајде сега модерно со ракавиците, но сепак ова е телевизиско шоу, ние правиме шоу, правиме храна која што најнакрај ние овде ја јадеме, не ја даваме некој да се отруе од нас. Таман работа. Така. И така, медицината како школа. Медицината беше прва и основна љубов како професија. Мајка сум на 3 деца, сопруга, така. 15 години веќе. И дома е се под конец.
се трудам колку што можам. Многу е тешко, знаат домакинките, знаат мајките, знаеш колку ти. Не, и професијата твоја е малку, како да кажеме, изморувачка. Затоа што во другите професии можеме да сретнеме и насмеани лица, но кај вас доаѓаме само кога сме болни и бараме помош. Кому прво? Медицинската сестра, потоа докторот. Да, и со оглед на нашиот систем сега, дефинитивно докторот како доктор прегледот ќе си го изврши, меѓутоа првиот контакт пациентот и кога треба да добие резултати и кога треба прв пат да се види со докторот и да се боцне од инекција до инфузија, до крв, до се потребни. Со медицинската сестра често пати доаѓаат пациенти со извештаи од други доктори и првиот контакт е со настава вознемиреност, дали ова вистина? Така. Да. Многу чувствителна, ама многу си ја сакам и мислам дека уште 10 пати да треба да бирам би си ја одбрала професијата. Пак истото така. И не може секој да го работи, дефинитивно. Јас имам многу школски другарки што од средно медицинско се разшета по разни Една други од тие сум и јас. Се запишав на средното медицинско училиште, но мојот татко не дозволи, вели ти си многу емотивна, грозлива и само едно полугодие. Сега ќе ти кажам, јас кога се запишав средно медицинско, нели првите 2 години нема пракса, не си многу соочен со се што, меѓутоа кога почнува тој практичен дел, посетата на оддели по клиниките, оперативни одделенија, сали, секакви диагнози, јас еден период почнав да доаѓам дома и да ги плачам сите пациенти. Така, јас сум таква, затоа и ме отпиша, но јас потоа плачев, затоа што ме отпише, се запишав на економското училиште во Кочани, кој што таму го учев, а секаде бев со сите петки и стипендист на Тито фонд, што значи можев да продолжам, но поради таа емоција. Па мене татко ми ме седна и вика, ако планираш да продолжиш вака, значи јас не планирам болна да те чувам дома, ќе си се навикнеш да бидеш силна, да се соочиш со тоа, да, и после морав да ќутам. Мај да сум сега на ова време, може би друго е, но веќе годините те прават поискусен и да можеш да ги издржуваш. Секој едно искуство во животот те прави посилен. Но младоста е друга работа, некако потешко одат тие работи, да се навикне и како велиш праксата, соочувањето со пациенти. Да. Не е лесно во секој случај, посебно како што кажа за некој што е емотивен и што знае да се соживее и со среќата и со болката на другите. Се случуваат и неубави работи, така да треба да се соопштат и тие неубавите работи. И да се гледаат. И да се гледаат, да. Некој мора тој болен или и да го преврзе и да направи тоалета и да го утеши, да. А обично ние здравствените работници, барем јас, секогаш знаеме да дадеме совет што уствари не го практикуваме на себе лично. Па тоа е тоа. Сите сме осетиле на своја кожа, даваш совет на пациент, го тешиш, го храбриш за дадена ситуација, а кога ќе ти се случи на тебе нешто такво, ајде не се плаши, ќе помине. Не можеш ни да си го кажеш тоа едноставно. Така. Добро. Чекам да ја завршиш, па потоа да правам кафе за нас две. Обавезно, редно е да се напиеме едно кафе после толку години заеднички да пиеме познанство виртуелно. Ама цвеќето е нашата љубов заедничка, рачните ракотворби исто така, еве медицината, љубовта, она човечкото во нас, како велам јас, човеколюбието. Да. И убаво е после толку време да јас те побарав и кажав, мај, ти рече, многу се радувам, детка Драгче, што ќе бидам со тебе. Многу и стварно ти благодарам за поканата. Чест ми е, затоа што и кујната ми е доста голема љубов, готвам се, месам, така да навистина ми беше многу драго кога ја видов пораката од тебе. Што најмногу бара дома? Кифлички? Дечињата, пошто бараат кифлички да бидат до компјутерот. Сите бараме тесто, јас мислам дека и по мене се гледа колку обожавам тесто. И последниот период, некои 3 години сум дома, се посветив на најмалото, бидејќи родив трето дете. Така. И си реков ќе го израснам, па после ќе се посветам повторно на кариерата.
И супругот знае да ми каже, откако остана дома, значи се здебеливме, ама многу. Ако, нека бидете здрави, па кој ќе дојде време ми постепен на слабење и така. Сега е тоа на мода, да бидеш во теретана, да учиш да... Ама уште си мама која што треба да ги чува дечињата. Џабе и теретана и се, а инаку јас најмногу крофни, те се омилените. Да, тегнато, не знам како го... Тегнато. Да. Мојот син Филип најмногу го сака со мелено месо. Така. И... Па и убаво е. Како си го викаат децата, ајде од бурекчето. Од модерните лазањите, да речам, повеќе. Сармата ја обожаваат. Сега овој период, нели, е актуелна. Целосно, да, за да има сочност и одозгора. Претходно на тавчето малку хартија за печење, чисто одоздола да не залепи, бидејќи краевите горе ќе се одвојат од тавчето. И јас си го сипувам вака целосно дома. Да? Велам, нека биде сочно, па да. Па и тоа што викаш. Ете така, сочно, развлечи ги сега, подај ми ја мене. Ете, можеш да го развлечеш да биде. Кога брзам, многу пати, знам да бидам многу брза, за 10 минути по дома тоа да биде, секако нели? сите. Да. Еј тука малку навлажни ги корите на ќошот. Зашто најмногу фаќаат ќошевите во однос на рерна. Да. Ете така. И прво кај што се запекува е таму. Сусамче ќе му наросиме, да. Како те подсетува твојот асистент. Ти благодарам многу. Ете така. Добро, одлично, многу брзо ја направи питата. Одлично изгледа. Најбрза солуција. Или тоа, или кога ќе остане, нели, и тоа исто многу го сакаат децава, ние пораснавме со пржени лепчиња. Најубавиот мирис во кујната. Најубавиот. Мекици и пржени лепчиња. Така. Најмалото, пошто нели децава денес се поспецифични, знае некогаш да одбива храна. И кога имам така лепо, обавезно лепчињата со јајца ги сакам многу. Ја ставаме во рерна. Јас ставив на јако, можеби треба да намалам малку на 200. На 220. Ете така. Нека биде малку подобро. Да не ни запече горе многу. Сакам да биде на 220. Ете така, ти среди се, јас овде масичката и да направам кафе. И од режијата да побараме фотографиите за изработките кои што ти ги работиш перфектно и навистина убаво. Ајде ќе бараме фотографии за да ги Маја покаже своите рачни изработки. Дел се тоа. Како вели Драгче, кај мене веднаш одат од дома. Ајде сега, што е тоа што го гледаме на екранот? Ова ти ги коментираш. Прстени за салфетки. А тие славските што ги велиме? Да, може да се изработат за секаква пригода, да бидат декорирани различно, има желба според амбиентот и потребата, нели, дали се свадбени, дали се славски. Ова е мојот подарок. Ова е твојата лажица. Кој што го подготви сега неделава. Да. Тоа е дрвена лажица, работена е со орнаменти рачно правени, нели, сите елементи се многу ти се убави. Рачно правени. Тоа е глина која се суши на воздух, не бара печење. Финално е лакирано. Баш тоа сакав да те прашам, за таа глина многу се употребува во повеќе аспекти, да, и е најпрактична за работење. А ова ти па нешто прекрасно. Да, ова е работено за една дама. Фантазија од лалиња, живи лалиња. Тоа е декупаж техника, инаку моделирана книга на шише со вино. Декупаж техниката е отсликување на салфетка. Ова е како за подарок некому да му подариме за роден ден. Па и така за посета од љубов, нели? Да. И после е доработувано во 3 дена или тоа розите што се многу се убави. Еве нешто од новогодишни мотиви, ова е тегличка. Да не ги фрламе тегличките, така? Да не ги фрламе. Мене тоа и ми беше замислата, јас можеби грдо звучи, меѓутоа гледав се што може да заврши во кантата за отпадок, да биде искористено. Искористено и да биде убаво. Се затекуваме дома често пати, кога сме со моите во гости врснами, брат ми, моите, да се насмеат, јас ќе фатам некое парче од нешто што останало и го наблюдувам, го гледам и стани се смеја. Тоа ќе биде сето тоа. Пак размислуваш нешто да правиш, како да го искористиш. Ова е кутија за накид. Ова е кутија за накид, да, традиционална.
Или за љубовни писма. Да. Може да биде сега се љубовни пораки, порано беа писма. Сега телефоните ни заменија се за жал. Така. Ова е мало шише за вино. Птицата Феникс е на него, работено исто со дас маса, рачно работено. Обично овие малите амбалажи служат во црква за погача кога се пее за слава. Ова си и ти. Фениксот, значи љубовта на луѓето која што им ја даваш и кога се најво тешка ситуација, велиш ќе оздравите, повторно ќе сте живи. Исто така. Затоа Фениксот е тука. Да. Од таму и идејата мојата страница да се вика Феникс, затоа што и себе си, а и сите кои поминуваат низ тежок период во животот, ги доживувам како Феникс, кога повторно ќе се издигнат нели од лошото. Од лошото. Ете така. Тука го имам повторно прстенот. Основата е картонче, хартија. Обмотано е со конопен конец и декорацијата е таа што е на сликите моментално, меѓутоа пак ќе кажам, може да биде во многу варијанти изработено, да биде свадбено, да биде со сликичка за свадба, според потребата. Па и домашните слави во амбиентот на домот, нели, божично бараат како ќе биде трапезата, Така. Ај, ова е нешто прекрасно. Ова е исто една кутија за накид. Ова се кутии од производи што сме ги купувале, па сум ги искористила. Дали се ова салфети со декупаж или цртано? Тоа е специјална хартија од десната страна. Не ја посебно ја купувам. Подцврста структура има не како салфетките, а инаку декупаж техниката ја обожавам и не е лесна за работење посебно кога е салфетка бидејќи е многу меко и многу се кине. Да, знае да се искине, а инаку љубовта кон декупажот од великденските јајца ми остана. Секоја година по една кошница декупаж јајца обавезно правам. Ова е едно малечко, јас си го викам пагурче. Во наш етностил, наш историски гостиварски, така се вели пагурче ова? Ние ги викаме пагурчиња, малите шишенца за ракија ги викаме пагурчиња. Ова е исто мало шишенце за вино. Ова е мојата омилена, пауницата. Да. Ова е правено исто за славско вино, во црква, за да не се влечат нели големи шишиња со вино, па ова се дел од изработки на шишињата книги. Јас така си ги викам, шише книга и ми се најбарани. Страничниот дел од книгата е каде треба да стои молитвата, така нели? Сите сакаме да се помолиме за здравје и среќа. Имам многу, овие изработки ми се и најчести и веќе не бројам колку имам изработено позади себе во различни мотиви, во различни бои и дезени. Ова е Свети Никола моментално. Боите се ледени затоа што ни е декември, декември е студен месец, меѓутоа Свети Никола е тој што го грее. Така да го осветлува и внатрешно и надворешно. Во секој поглед. Многу мотиви. Значи, еве дели од нашата масичка, овде мислам од нашата повеќе кафенце. Ти благодарам многу. Гледаме дел од твоите изработки кои што се на нашата витрина и колегите сега ќе ги подадат и ние да ги искоментираме и ние заличи исто така нашата витрина во студиото. Ги завршивме ли? Не ги видов сите. Затоа јас внимавав кафето да не ми претече. Ма кога обично кога ми се гостите музичари, знаеш како ги велам, ајде пејте тавчето побрзо да ми пече, свирете за да ми тече ова побрзо печењето. Обожуваш ли музика? Секако. Според мене тој што не сака музика нема желба за ништо во животот, така да музиката е двигател на се. Така. Според мене. Потекнуваш од тој регион на нашата ни убава Македонија, каде што водици се тераат 3 дена. Да. И знам дека ти за водици, кај и да си за водици мора да си гостивар. Така е. За да се одат тие нели 3 дена на водици. Мислам тоа е доживување што за жал можеби многуми на него доживеале. Тоа благословување на кумот со таа традиционална песна што имаме ние селото од каде што е татко ми, Железна река Гостиварска. Така.
мислам, тоа треба да се доживее, тоа е ежење, тоа е кога се пеат молитвените песна, кога звоната удираат, кога се кажуваат молитвите. Пешачењето од црквата до реката, па назад после тоа. Кај кумовите дома. Кај кумовите, да. Така, навистина убаво. Ајде сега да го видиме рецептот на денот, да видиме што се нам ни е потребно за денешниот рецепт. Гибаница. Едно пакување готови кори, 3 јајца, 100 мл јогурт, 400 грама сирење, 200 мл газирана вода, 50 мл масло, една кесичка прашок за пециво и 100 грама сусам за поросување. И вредните раце на Маја, кој што многу на брзински. И јас бев само, како велам, подршка овој пат. Многу е важно домаќинот да биде така, прво. И насмеан и добар, нели? Да. Мислам дека го погодив кафето. Двете пиеме кафе без шекер, наше македонско кафе. Ова е Канал 5 кафе. Канал 5, затоа е толку вкусно, посебно дека е готвено од тебе. Така, благодарам. Мај, ова ми мириса на печено, но пред да ја извадиме питата, сакам да те прашам, имаш ли некоја така замислена инспирација? Ја виде и си ја очекаш моментот кога би ја направила. Како велат, очите прво ќе видат или умот? Умот си создава. Умот создава, умот обработува прво. Коцкичките, мозаикот. Него донесов во моментов, имам работено држач за вино во форма на чекмеџе, со богатство, ковчеже со богатство, не ми доаѓаше. И тие паричињата внатре златни се. Тоа е буквално моделирано како ковчеже, капакот стои отворен, внатрешноста под тој дел со богатство е слободен за да може нели да влезе шише во него, со морски мотиви е, така да тоа ми беше замисла која ја обработував па можеби 3-4 месеци наназад. Бидејќи идеите ги имав гледано за самата изработка. Чекмеџето со пари. Меѓутоа се тоа беше кутија за накит или за некои ситници. Јас го замислив да биде држач за вино и успеав во тоа. Така да замисла секогаш има, времето колку што дозволува се обработува, имам. Секако дека имам и дополнително што да работам, па во некоја наредна прилика да донесеме ќе покажеме така нешто ново. Мислам да, затоа што ја дигнав. Ова убаво изгледа, внимавај да не се изгориш. Сега да им кажеме на домакинките дали дома ја покриваш, дали ја премачкуваш со нешто. Не ја премачкувам, ја со водичка знам да попрскам да си ја само. попрскаш, да, добро. И ја оставам некои 10 минутки да се земе. Добро. Да. Добро. Имаме тука водичка, повели. Имаш тука? Имаме, еве, можеш да ја поросиш, како што дома си го правиш сето тоа, за да биде убаво. Водичката ќе и помогне да омекне по краевите, за да не биде нели премногу крцкава и многу убаво. Иако подготвивме убава чинија за сервирање, но немаме време да ја сервираме, затоа немаме време топла. Да ја оставиме да отстои. Меѓутоа ќе се обидеме да извадиме едно парченце, сакаш да извадиш, да видат ножето. Гледачите како дали ти е потребно и вилушка? Подршка? Па може. За да можеш да го извадиш. Ето. Од оваа страна од крцкавото, од ваму ми е преубаво печено. Оф, колку убаво мириса, леле. И преубаво изгледа, да. Преубаво. Сега си викат, ние да сме таму да си пробаме многу пати, така ми пишуваат во порака. Драгче, вкусно изгледа, уште да го пробаме. Па јас мислам сите што имаат љубов кон готвењето можат да ти се јават, да ти дојдат на гости, да покажат што знаат и да направат и да споделат нешто ново со нас што можеби не го знаеме во моментот. Ето така, сите сакаме нели да научиме и нови работи. Внимавај само да не се изгориш, да не ти треба уште една вилушка. Не. Умешно го работиш тоа, па и немаме грижа, ти си медицинско лице, веднаш ќе си поставиш крем кој што е соодветен за изгореници. Така тоа изгледа. Одлично, можеш и другото така за да биде убаво. И многу убаво испадна, морам да кажам. Преубаво, како тебе, ти си уметничка душа. И браво. Јас викам само ние уметниците си се разбираме баш.
Одлично. Добро е што ја ставаме хартијата за печење, за да не ни затоа се што лепи. од течноста и од сосот може да залепи на тавчето одоздола, вака ми е најбезболно. Многу пати колегите овде ќе се шегуваат, ќе речат: "Драгче, зарем имаше хартија, може би изедов едно парче." Може и хартија се јаде, нели? Да, не е ништо страшно, а освен тоа не излезе, еве цела, ево тавчето нема да има хартија. Нема да има хартија, вака ќе ја повлечеме, за да не се гледаат. Ете, убаво камерите да го долава сето тоа. Јас морам да ти заблагодарам, затоа што тука сме пред самиот крај на денешново наше другарување. Имаш ПКБ-ско подарок. Благодарам. Јас ти благодарам тебе посебно за поканата, за можноста, за убавиот амбиент тука, затоа што си прекрасна домакинка. Благодарам. И затоа што си едно големо срце, го знам тоа години наназад. И се надам дека ќе се видиме повторно во некоја. Ке даде Господ, беше прекрасно, ти благодарам многу и за убавите изработки и за убавата гибаница, која што ќе им биде на менито на многу домакинки. Се надевам. И нема да сгрешите и поздрав до сите што не гледаат, да продолжат да те гледаат, може многу да се научи, ништо не може да се изгуби. Така е. Така да поздрав и до сите блиски, роднини, пријатели, сите што те познаваат. Ете така, тоа беше нашата прекрасна Маја. Се надевам, драги мои, дека ви се допаднавме и денеска. Гибаницата на вистина, убаво мириса и мами. Запишете го рецептот и направете го. Ако не го запишете, ќе ви го пратам јас, секако по порака. Многу пати велите, зошто го немате сликано? Нема кој да слика, камерманите се зафатени на своите работни места. Но затоа сум јас тука добриот ангел, за да ви ја испратам во порака. Ве сакам, се гледаме.